те остава можност да ја исплатат помошта или ќе одговараат за тоа? Можност не им се остава бидејќи тие имаат и обврска. Тоа има нивна законска обврска. Секој работодавач е со своји права и обврски. И во самата уредба, а сега и во законот, точно е наведено во кои услови, ако не се исполнети критериумите од ова земење на државната помош, ќе се спроведуваат соодветни действија на присилна наплата, исто така ќе треба и да се прави соодветно и враќање. До сега...